Почитувани, на денешната седница на Советот на општина Карпош, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе бара повлекување на првата точка од дневниот ред, со која се носи одлука за укинување на претходна одлука за усогласување на максимум стамбени единици за објекти со намена домување во стамбени куќи. Бараме повлекување на оваа точка се до донесувањето на новите детални урбанистички планови согласно законите и нормативите и нивните решенија. Со овој предлог и поништувањето на одлуката ќе значи градежен хаос со кој секоја барака или ниска градба ќе никне зграда со осум стамбени единици. Граѓани на Карпош, доколку не го прифатат нашето барање, следи уништување на населбите во Карпош какви што ги знаеме. Граѓаните ќе доживеат кошмар, а градежната мафија остварување на својот сон, цели и интереси. По укинувањето на оваа одлука ќе гради кој ќе стигне и каде ќе стигне, а тоа ќе значи и дополнително загаден воздух, намалено и уништено зеленило, повеќе возила, намален притисок на вода, раскопани и пропаднати улици, затнати канализации и така натаму. И зошто сѐ ова? Верувале или не, доколку го погледнете официјалното образложение во предлог одлуката, ќе видите дека е наведена причина, бидејќи бил намален комодитетот на службите во општината. Одлуката која што СДСМ сака да ја поништи беше донесена со консензус од сите политички партии во претходниот советнички состав во општина Карпош. Драги сограѓани, Советот и градоначалникот на општина Карпош мора да разберат дека ние сме тука сите заедно за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните на Карпош, а не за подобрување на комодитетот на службите и исполнување на желбите и интересите на градежната мафија. Ви благодарам.